Почуваме со настаните на денот. Се одбележа меѓународниот ден на музеите. Исцветени колчани се покажаа како хуманитарни луѓе. Матурантите се подготвуваат за матурската вечер. Останете со нас, се враќаме по рекламите. Токата да се движи по средината на теренот. Надпреварот не се уште без поголеми шанси. Да видиме. Додавање до... Нападјачот на Бразил го поведува нападот. Брз пробив. Одлично нафрлање до... Најдобриот стрелец на првенството, кој поминува еден, не, двајца играчи, излегува сам со голманот, ја мести топката на десна, шут! Гол! Каков прекрасен гол! Подготви се за најдобриот фудбал на најдобрата телевизија. Гледај Макс ТВ 6 месеци бесплатно и учествувај во големата наградна игра на T-Home. Земи сега еден од 3 Макс пакетите и играј за патување на финалето во Бразил или за нов Sony LCD телевизор. Нарачај веднаш на 122. Сигурноста не доаѓа случајно. Таа е резултат на искуство, традиција и знаење. Сигурноста има ново име. Осигурување Македонија. Виена Иншуранс Груп. Народниот музеј во Свети Никола го одбележа 18 мај меѓународниот ден на музеите. Од 1977 година 18 мај се празнува во сите земји во светот како ден на музеите и овој ден е работен за сите музеи. И покрај тоа што оваа година 18 мај беше недела, Народниот музеј во Свети Никола беше отворен за сите граѓани кои сакаат да го посетат и да ги погледнат изложените артефакти. Да погледнеме дел од излагањето на директорот на Народниот музеј Александар Арсов.
Македонија е на нозе. Сите помагаат колку што можат и колку што имаат. Несаканата ситуација во која се наоѓаат нашите соседи Србија и Босна и Херцеговина ги потресе сите. Црвен крст Свети Николе и извидничкиот одред Гоце Делчев Свети Николе се придружија на хуманитарната акција. Денес поставија пулт за собирање на донации за настраданото население од поплавените подрачја во Србија и Босна и Херцеговина. Здружени заедно се надеваат дека ќе соберат доволно средства кои барем малку ќе бидат од корис за населението. За само еден час беа собрани околу 30 пакети на вода, конзервирана храна, средства за хигиена, лекови и облека. Сите граѓани кои ќе сакаат да им помогнат на нашите соседи, Црвен крст на Република Македонија превзеде активности за обезбедување на помош. Парична помош преку уплата на жиро сметка Фонд за солидарност 3000000000137966, даночен број 4030984271620, Комерцијална банка. Донирање на 100 денари со повик на телефоните од сите оператори 075 070 077 143 400. Собирен пункт за хуманитарна помош во Свети Николе е магазинот на Црвениот крст во Свети Николе со адреса на улица Велико Влаховик, број 38 или на телефоните 032 441 171 и пунктот во градскиот парк Александар Серафимов. Оваа хуманитарна акција ќе трае до крајот на неделата, односно до 31.5.2014 година. Сите хуманитарни граѓани можат слободно да донесат од она што им е потребно на поплавените во Србија и Босна и Херцеговина. Станува збор за вода, храна која е конзервирана, лекови, нова облека и средства за хигиена. Актуелно деновиве во Свети Николе, односно во цела Македонија, е подготовката на матурската прослава. И кај нас матурантите од Средното обштинско училиште Кочорацин веќе се подготвуваат за прославување на матурската вечер. Иако не станува збор за нешто значајно, сепак традиција останало да се прослави и овој ден. Со различни желби, секој со своите предиспозиции, дека ќе го продолжат школувањето онаму каде што ќе се пронајдат во образование кое понатаму ќе ја означи нивната иднина.
Последната информација е за возачите. Бензините поевтинуваат, а цената на дизелото станува иста. Малопродажната цена на Euro Super BS95 се намалува за 1 денар по литар. Со тоа што новата цена ќе изнесува 79 денари за литар, додека Euro Super BS95 ќе се продава по цена пониска за половина денар, односно новата цена ќе изнесува 81 денар за литар. Според најновата одлука на Регулаторната комисија за енергетика, цените на бензините од ноќеска на полнок поевтинуваат, додека цената на дизелото останува иста. Цените на евро дизелот и екстра лесното масло за домаќинство останува иста, односно дизелот ќе се продава по 67,50 денари за литар, додека цената на екстра лесното масло за домаќинство ќе изнесува 56 денари за литар. Малопродажната цена на мазутот М1 ХЦ се зголемува за 0,782 денари за килограм и ќе изнесува 40,492 денари за килограм. Толку од информативниот блок во продолжение спортот. Ѓоковиќ, наградата од 550.000 евра од Рим ја донираше за Србија и Босна и Херцеговина. Ривер Плата, нов шампион на Аргентина. Германија стравува за повредата на Лам. Се враќаме веднаш. Српскиот тенисер Новак Ѓоковиќ, паричната награда во висина од 550.000 евра која ја доби во освојувањето на мастер турнирот во Рим, ја донираше за помош на Србија и Босна и Херцеговина кои се зафатени од поплавите. Ѓоковиќ се одлучи да помогне за надминување на дел од проблемите во својата Србија, но и Босна и Херцеговина, земји кои деновиве се борат со поплавите, а кои досега предизвикаа и десетици смртни случаи. Фудбалерите на Ривер Плата ја освоија шампионската титула на Аргентина, откако на свој терен го победија Килмеш со 5:0 во рамките на последното 19-то коло од првенството. Ривер Плата на тој начин стигна до својата прва титула од 2008 година и тоа по две години по најголемиот неуспех на клубот и спаѓањето од елитата. Ривер во прволигашкото друштво се врати веќе следната сезона, а за две сезони повторно се врати на врвот. Капитенот на Бар Мехен Филип Лам принудно го напушти финалето на купот на Германија против Борусија Дортмунд по 30-тина минути игра поради повреда на левата нога. Тој доби силен удар во пределот на подколеницата и не можеше да го продолжи мечот. Веднаш се појавија стравувања дека тој нема да може да и помогне на репрезентацијата на мундијалот во Германија. Но сепак, самиот Лам ја отфрли таквата можност, што значи ќе го видиме. Толку од спортот. Во продолжение временската прогноза. Денес имаме претежно сончево време со мала до умерена облачност. До крајот на денот облачноста ќе се зголеми и во текот на ноќта ќе има услови за изолирана појава на краткотраен дожд. Ќе дува слаб ветер од јужен правец. Максималната температура ќе се движи во интервал од 21 до 27 степени. Ви благодарам за вниманието. Со нови информации следете на јутре во истиот термин. Пријатно!